Служел би за здравје, среќа и береќе делчевчани ја дочекаа новата 2015 година во рестораните, кафебаровите, дискотеките и домовите, во добро друштво со најблиските облечени во свечени тоалети. Незаборавно и највесело беше во ноќните клубови и ресторани, каде во обичаено новогодишната ноќ се славеше до раните утрински часови. И годинава изостана дочекот на градскиот плоштад, а тоа беше причина плус да се бара место повеќе во угостителските објекти. Како дел од прославата на новогодишната ноќ и годинава не изостана прекрасната гледка од организираниот огновет, кој точно во првата минута по полнојк го означи почетокот на новата 2015 година. Лудата ноќ помина лудо и без поголеми проблеми, единствено и покрај предупредувањата од полицијата да не се употребуваат пиротехнички средства, сепак навиката на граѓаните да се прославува со петарди не поминува. За среќа, оваа година нема повреди од нивна употреба.